Почитувани кавадарчани, поминаа речиси 3 години од последните локални избори. Градоначалникот Александар Панов и ВМРО-ДПМНЕ ја побараа довербата на граѓаните со слоганот „Заедно можеме повеќе“. И да, точно е. На сите им стана јасно дека заедно само профитираа за себе и фамилијата и со години ја уништуваат општина Кавадарци. Заштитен знак за Кавадарци стана безидејноста, корупцијата, лажните и празни ветувања, самобендисаноста на локалното раководство на ВМРО-ДПМНЕ. Каде се вашите лажни ветувања? Водата ја поскапивте за 50%, а чешмите пак немаат вода. До кога ќе ги лажете лозарите? Зошто не е исплатено грозјето и субвенциите? Каде е катната гаража? Каде е новиот градски пазар? Каде е новиот музеј? На граѓаните знаат дека лажете и затоа повеќе не ви веруваат. Ние од СДСМ стоиме на страната на граѓаните. Како одговорна опозиција се спротивставивме и нудивме алтернатива за погрешните политики на градоначалникот од ВМРО-ДПМНЕ. Влегуваме во последната година од неговиот мандат. Неслучајно денешната пресконференција ја одржуваме тука, пред зградата на општината, точно во 5 до 12. Граѓаните знаат дека е 5 до 12 и е крајно време за спас на македонските општини од неодговорните политики и функционери на ВМРО-ДПМНЕ. Затоа заеднички со граѓаните напорно работиме да ја победиме мизеријата, сиромаштијата и безидејноста на функционерите на ВМРО-ДПМНЕ.